Polog. Kotlina vkleštena među planini od site strani, koja so vekovi go privlekuvala vnimanijeto na razni patepisci, geografi, etnografi i geolozi, poradi plodnosta pred se i poradi nezinoto minato. Ime to Podlog mu je dadeno na polog od starite Sloveni, bideki kotlinata bila Podlog, to jest podsitna šuma i pasišta koji denesgi nema vo izobilstvo kako nekogaš. Geografski polog se protega od izvorot na našata najgolema reka Vardar do negovi od vles Vožedenskata Klisura, na celi 75 km dolžina i so površina od 1670 kvadratni kilometri. Geografski je mošne interesen. Očite na posetitelot uživaat vo rasednite liniji na nadvisnatite karpi kraj reka Pena, koja je zabrzano itakon ravninata otkako dobila zamav od straminite na opejanata Šarplanina. Poznati od geograf Cvijić tvrdeše deka abrazivnite tragi potegnuvaat od neogenot. Tije nastanale so razni tektonski poremetuvanja poradi što i se sozdalo nekogašno to jezerovo polog. Istorijski gledano, polog bil krstopat na razni patišta, pravci i interesi na Balkanot. Bil objekt na ograbuvanja, razurnuvanja i na teški vojni od Rimljani, Vizantijci, Turci i drugi zavojuvači ušte od najstarite vremenja. Spored rimski od istoriča Tit Livije, ti je datirat od prvi od vek pred naša tera, za što postoje tragi. Administrativen cetar na gorni polog je Gostivar. Prvi od spomen za nego je vo prvata polovina na 14. od vek vo povelbata na srpski od car Dušan, vo koja se veli deka je toa selo na golemata reka, se misli na Vardar. No i pred to indirektno se spomenuva vo vrske so nekoj igumen na Gostivarskiot manastir. Drugi te spomeni datirat od 17. od vek, koga za vremena golemoturskoto vladejenje Sovije krajevi, Gostivar počnal da se razviva kako stopansko središte na gorni polog okolo manastir od Sveti Dimitrija, koje je verojatno isti od manastir koje vo zapisite od pred 14. od vek se spomenuva kako Gostivarski manastir. Od toga švek je hroničar odbeležal poveke pati razni nešta za život od nova najgolemo selovo gorni polog. Vo 19. od vek to je veke grad so razvijena trgovija so dobitok. Vojni stari spisi pročitav medeka vo sredinata na 19. od vek nekoj Hadži Ismail go obnovil stari od patke Demir Kapija što vodal za Solun od parite koji gi zarabotil prodavajki tamu dobitok od Gostivar i od celiot gorni polog. Kako izvoznik na dobitok po Solun, Gostivar bil mnogo poznat. Francuski od patopisec Ami Buje veli deka toa bil grad s okolo 4000 žiteli, bogat so dobitok, no i često poradi toa ograbuvan od razni naoružani bandi. Gostivar denes je jedan od našite moderni gradovi so preko 40.000 žiteli, so industrija, so novi sovremeni zgradi, prodavnici i parkovi. Vo Gostivar navistina postojati stari dućani i stari zgradi, koji žilavo se držati i prestavuvat vrska sominato to koje odumira, se gubi duri konečno sosemane se zagubi. Preostanatite dućani za nečiji, na nekoga šmasovnite zanajeti, koji bile životna nužnost, sega se nadživejani. Giot frlile i vremeto i lugeto, ostavajki im samo tesen životen prostor ovde ili vo muzejskite vitrini. Gostivar postepeno, no sigurno, si izvleku vod pregradkate na minatoto. Centar od go ukrasuva park. Nekogašnji od Gostivar go budel i uspival gradski očasovnik, kaj koji denes je centar od nagradot. So deceniji se razlegal odsečeni od zvuk niz pološkata kotlina od ovoj gradski časovnik, postepeno odčukovajki go i svojot životen vek. Gornji od delo dova tvrdina, kade što bil časovnik od godzelo vremeto i burite koji gi donesuvali i gi ispratjale vreminjata. Ostanal samo dolnji od del, kako osameno drvo za da podsetuva na golemoturskoto vladejenje i na negovata arhitektura, koja vo imperialni od Balkan se odlikuvala so masovnost i zatvorenost.
И оваа куќа во која живее гостиварецот Сотировски ги носи одликите на таа архитектура и се смета дека е најстара во Гостивар. Гостивар порано обилуваше со вакви градби кои денес ги нема. Нивното место го зазедоа современи градби. Меѓу старините во Гостивар е и црквата на Плоштадот, која е вистински украс на градот. Не пројавивме интерес за незината старост, бидејќи очигледно дека од поново време, а е поставена тука за да биде на видно место, како што на времето и доликуваше на овие верски институции. Но затоа пак се упативме кон старото црквиче, кое патописците го поистоветували и често го поврзувале со населбата Гостивар, бидејќи се смета дека е старо колку и градот. Навистина тука постоела и друга црква, на која оваа изгледа и ја одзела споменатата слава и достоинство. Крај оваа стара црква наидовме на обичаи прифатени од паганското време. Тоа се покриени гробишта, што не е карактеристично за христијанската вера, а уште помалку за православната религија. Оваа навика се одомакила и се шири. Во овие гробници дури се уведува и струја. Во кругот на гробиштата е и гробницата на Илинденец, кој самиот за живота си ја подигнал. Старата црква е потоната во зеленило. Скриена е скоро од сите страни. Изградена е во 1851 година на местото на црквичето од времето на постанокот на Гостивар. Содржи икони и мозаици изработени од рекансхомјачките тајфизографи, кои зад себе оставили иконостаси во многу македонски цркви, а работели во другите земји на Балканот, Грција, Романија, Бугарија, на внатрешното уредување на црквите. Горни полог постигнува сестран развиток, особено во материјален поглед. Жителите се македонци, албанци и турци, кои со заеднички напори постигнуваат значајни успеси. Во областа на индустријата, синоним на тој напредок е фабриката за одноопнори материјали силика, фабриката за мермер, тука и електромаврово и низ за други помали објекти. Индустријските капацитети се реконструираат и прошируваат. Гостиварскиот мермер го среќаваме на многу згради во републиката и надвор од неа. Горнополошките терени се богати со мермери, доломити и кварцити, додека експлоатацијата на манган, железо, молибден и бакар во иднина треба да отпочне. Меѓутоа сепак Гостивар, а со него и Горни Полог, е најпознат во светот по изворите на најголемата река Вардар, кои се наоѓаат во селото Вруток, недалеко од тука. Селото го добило името по овие извори од кои блика вода од земјината утроба, но сепак не во толку силни млазеви кои предизвикуваат однос како спрема голема река. Таа тоа не е, и кога тече низ Гостивар, прв град на својот тек, кој му дава посебна убавина. Голема река Вардар станува дури по стотина километри од тука, кога со својата брзина и ширина остава силен впечаток. Тука, меѓутоа, најмногу е задржана убавината која на реката и го дава зеленилото. За Полошко поле таа значи живот. Обилно го натопува преку системот за наводнување и ја зголемува неговата плодност. Ова поле е познато по производството и квалитетот на житните култури, особено на пченката, на кромидот, граот, зелката, јаболкото. Селото Вруток, првата населба низ која поминува Вардар, е често посетувана токму поради изворот на реката. Најмногу од ученици, а и од други љубопитци кои сакаат да го видат Вардар на самото изворище. Селото е населено со албанци и македонци кои во среќно заедништво живеат со векови. Него не можеле да го нарушат ни искушенијата при окупацијата на овие краишта за време на Втората светска војна, ни порано. Комунистичката партија во овој крај беше доста активна, а успесите на Мавровскиот партизански одред се рефлектираа на целото Полошко поле.
Споменикот на истакнатите првоборци од овој крај, крај жубурливата река, најдобро зборува за волјата и увереноста во крајниот успех, кој за жал мораше да биде проследен со жртви. Мавровските хидроцентрали за Горни Полог и пошироко од него имаат посебно значење. Тоа е систем од три хидроцентрали – Вруток, Врбен и Равен. Во пространите подземни хали, рамномерно работат хидрогенераторите кои произведуваат преку 400 милиони киловат-часови електрична енергија годишно. Во овие хидроцентрали дотекуваат преку подземни тунели долги 9 километри водите од Мавровското езеро, во кое се акумулираат околните реки на планина Бистра, кои и го создадоа Мавровското езеро. Во предпријатието Електромаврово во Гостивар не информираа дека езерото е долго 10 километри, широко 3, а длабоко 50 метри. Најголема река која ги акумулира водите во езерото е Радика, која со изградбата на Мавровскиот хидроелектросистем го смени својот слив од Јадранско море, во кое се влеваше порано преку Брим, сега, истекувајќи преку Мавровското езеро во Вардар, се влива во Егејското море. Целиот машински систем на Мавровските хидроцентрали е подземја. Под неонско светло се следи работата на турбините и се одвива животот на група стручни луѓе на овој систем. Ги нема многу, бидејќи е сета работа механизирана. Надвор е разводната мрежа, која ги снабдува потрошувачите со скапото бело-злато во републиката и надвор од неа. Од нивната водна сила се покренуваат хидроцентралите Вруток, Врбен и Равен. Во последниве години им се придодадени шарските води, така што со нив знатно се зголемува производството на електричната енергија. Цртежот покажува дека покрај реката Радика, хидроцентралата Врбен се напојува и од шарските води, за кои се создадена мрежа канали, додека од водите на Мавровското езеро, чија акумулација е зголемена, работат прво хидроцентралата Вруток, која е и најголема во овој систем, а потоа на истите води работи подолната хидроцентралата Равен. Така се опфатени водите на широк радиус и нивната сила се претвара во нова електрична енергија, чија благотворност е незаменлива. Мако трпна беше изградбата на Мавровските хидроцентрали. Покрај градежните предпријатија, во изградбата учествуваа младинци и младинки од цела Југославија и странство. Прилика е да се подсетиме дека тоа беше прва крупна младинска работна акција по ослободувањето во Македонија. Затоа со право и денес се вели дека Мавровските хидроцентрали се нивно дело. Мнозина кои учествуваа во оваа акција што траеше повеќе години, ке се присетат на радостите и задоволствата што ги даваше таа, на ползата што има од неа и на придонесот што го вградија во овој систем. Круна на нивните напори беше пуштањето во погон на Мавровските хидроцентрали што го изврши свечено председателот Тито со сечење лента. Тогаш другарот Тито одржа и говор во кој им одаде признание на сите учесници во изградбата за придонесот што го дадоа, како и за значењето на системот на хидроцентралите за индустриализацијата и електрификацијата на земјата, која тогаш беше во полнек. Нашите луѓе подоцна градеа и поголеми и посложни објекти и системи. Во тој поглед нашата земја се афирмира и во светот. Но сепак, на луѓето им е во најдраго сеќавање работата на овој систем, бидејќи тој беше првенец. Затоа, во 1957 година е поставен релјеф кој уметнички ја изразува и големината на објектот и човечкиот придонес во неговото создавање. Поставен е во карпите на брегот, под кој со години се биеше жестоката битка со земјата.
Настрмините на Влајница, во незините поли е ново село, едно од најоддалечените села во Гостиварската комуна. За разлика од селата во Полошката Котлина, тука се живе од многу малку земја распарчена во планинските превои и од малку добиток. Природата била шкрта, па луѓето ги натерала да се занимаваат со правење кошеви за пченка. Со овој занает се одржува селото. Се сечат во планината филизи од леска, која има во изобилство, и се плетат кошеви со чудна умешност, вештина и брзина. Ова е традиционален занает кој на новоселчани им останал во наследство од повеќе колена назад, па тешко може да се оттргнат од него бидејќи им дава можности за живот. Ова село во народно-освободителната борба често беше мета на балистичките банди. Конфигурацијата на теренот е погодна за препади и ограбувања. По старите селани живо се сеќаваат на честите налети на разбеснетите балисти и на ограбувањата и малтретирањето на ова мирно и мошно гостољубиво население. Мавровскиот партизански одред тука водеше борби со балистите, а спомен плочата подсетува на жртвите што ги даде во тие борби. Во борбите учествува и селаните. Тие со гордост ги носат одликувањата. Плочата е поставена на асфалтниот пат, веднаш под селото во спомен на четворицата партизани и шесмината кои беа одведени во тиранскиот затвор и таму обесени. Извесен број новоселчани се иселени во Гостивар. Меѓутоа, селото не е пусто. Во секоја куќа останало по едно семејство за да живее од дедовскиот занает. Целата планина е обрасната со дрвото леска, кој дава долги, прави и еластични прачки, кои лесно се виткаат. При сечењето селаните водат сметка за подмладувањето на дрвото. Тие тврдат дека е дури потребно вакво селекционирање кое, наместо природно што е побавно, се врши со човеково учество. Леската расте брзо како коприва, велат селаните, и за час се извишува филиза од нова прачка. Сезоната на правење кошеви трае преку целата година. Бидејќи немаат доволно земја, луѓето прават кошеви кои ги носат и продаваат низ Полог и подалеку, оде дури во Прилепско. Макотрпна е нивната работа. Се плете прачка по прачка на создадената рамка, дури не се загради. На еден кош се работи 15 до 20 дена. Луѓето ни малку не се задоволни од цената, бидејќи за секој кош добиваат по 80 до 100 илјади стари динари. Приликите ги тераат да бидат сретни ако ги продадат изработените кошеви. Пожаране е друго ридско село од горнополошкиот регион. Приспоменот асоцира на песната «Благуњо, дејче пожаранче». Ова е ретко убаво село на падините на Шара. Со децении назад е опфатено со напредни идеи. Тука постоела една од првите земјоделски задруги во Македонија, чија зграда уште постои. Ја формирал учителот Тодор Петровски. Селаните со благодарност се сеќаваат и на учителот Јосип Зезула од Хрватска, кој во 30-тите години создал тамбурашки оркестар, фолклорна група и фудбалски клуб. Тука, на научна основа, се подигнати лозјата и овошните градини и се пошумувани колините. И денес се видни трагите од овие дејности. Тамбурашкиот збор е формиран негде 33-34 година по иницијатива на селскиот учител Јосип Зезула, родом од село Крижевци кај Беловар, Хрватско. Он беше надарен музичар. Не заинтересира цела омладина, дадовме приредба во Тетово и во Скопје, во официрски дом. Други спорт немаше осим ова и со фудбал кој се бавеше ова село. Сакам да те видам ја.
penđer koga ne te sakam ja. Što do tvoram džavi penđer koga ne te sakam ja. Tumčevište, ja nemalo srećate kako drugi te gornopološki sela da poseduva dovoljno dova bogata zemlja, pa moralo da se orijentira na nešto drugo od koje može da se žive. To a bile crepnite od koje lebot ispečen pod vršnjike mek kako pamuk. Se rabotat bez alat, nego ko zamenuvat nozete i racete, po čiji dviženja začas se zaokružuva zamešanata zemljina masa, vu idealno okrugli crepni koji se sušat na sonce to a potoa pečat po specijalni furni. Kako poveke to drugi, tako i ovoj zanajet izumira, bidejki lujeto i od selata denes kupuvat gotov lepot prodavnicite. Lujeto od tumčevište se borat veštački da mu go prodolžat vekot na svojot zanajet, razen su vajke gi glasno reklamirajke gi crepniten iz cela Makedonija. Gi kupuvat malko luge, iako činat samo 4000 stari dinari. Gi kupuvat samo onije koji kuriozno sakat na momenti da se preselat vominatite vremenja, no tije se malku. Sepak, lujeto tuka rabotat uporno i strpljivo. Ne sakat da je iznevera tradicijat od koja imat malku polza. Gorni polok, bo arheološki pogled predstavu v arsenal, no za žal ima malku vidljivi tragi koji možeme da gi pokažeme. Poveke to gi pokrila oranicite na selata, bo podnožje to vlajnica, bistra i šara, a mal broj eksponati otišle bo muzejite. Debreše je najstaro selovo gorni polok. Srede selo to je spomenikot na zeginatite borci od poslednata vojna, a vednaž do nego tragi od grobištata od prastaro vreme. Grobištata se zarasteni bo kopriva i malku može da se vidi nešto od njih, iako predstavuvat značajno arheološko blago. V 1965. godina, vojedna arheološka iskopina od srednjot vek, tuka se najdeni tri urni od domašnji sadovi slični na oni od iskopinitevo Pelagonija, so tragi od pepel što zboruva deka vo toa vreme mrtvite se kremirani. Vo starite arhivi se spomenuvat arheološki belezi od tuka, prvo to selo na gorni polog Sedo Gradec, granično to selo so dolni polog. Tuka postojala naselba Gradište, po koja je selato go dobilo ime to. Rimski od istoričari pa te pisece Tit Livije go spomenuva Gradište kako naselba među prviot i vtoriot vek pred naše to vreme. Gradište zajedno so nekoliko drugi sela i so grad od Osmejke i Tetovo gi razurnal makedonski od kral Persej pri oslobodovanju to na polog. Sitovije arheološki starini sega gi pokriva zemljata. Selata od gorni polog se povrzani subav asfalten pat, koji pominuvani site sela od podnožjeto na kotlinata. Arheolozite smetat, dekovije tereni treba detaljno da se ispitat, bidejki krijat mnogo istorijski vrednosti. Po nekoj eksponato od vremena vreme se odkopu vodoranicite ili koga se kopat bunari. Vo selo to Gradec, sred selo stoji potprena ploča od rimsko vreme i čeka proučuvanje i smestuvanje vo našite muzeji. Ivo selo to Negotino ima lokaliteti od docnoto rimsko carstvo i rano-vizantinski od period od 4. do 6. vek. I za nego skaznata za arheološko to blago podzemlje se potvrduva. Nozi na prioranje to najduvale na stari moneti, so koje si poigruvale i gifrlale, ne znajki zanivnata istorijska vrednost. Selanit od Negotino podigna kulturen dom, koji je predstavuva možnost za kulturno izdiganje na mladite, zanivno sobiranje i vospitovanje. Tuga se zboruva so golem voshit i gordost za ovoj dom i za negovite možnosti. Sosedno to selo Vrapčište je najgolemo selo v ovoj region. I tuka lujeto rabotac o združeni sili. I Makedoncite, i Albancite, i Turcite, koje od pamti vek živeat zajedno. Tije so zajednički napori vovedo astruja i vodovod i so zajednički sredstva kupija valjak i gi asfaltira ulicite na selo to koje dobiva gradski izgled. Nikoj ne odsustuva od dobrovolnata rabote i samopridonesot, so koji se rešavat vitalnite problemi na selo to svrzani so negoviot materijalen napredok.
До сега граѓаните на село Врапчиште користеа разни бунари, пумпи, вода што не беше чиста и добра за пиење. Во 1974 година ние во селото донесовме водовод и тоа со местен самодопринос. Сега моментално работиме на изградбата на селските патишта и ова година распишавме самопридонес од кој мислиме да собереме околу 50 милиони стари динари. Купивме наш валјак, камен носиме од асфалтната база во Маврово и планираме да сите селски патишта ги поправаме, ги уредуваме. Бидејќи жителите на селото се припадници на три националности, во смолетката која го носи името на првоборецот од Мавровскиот крај Чеде Филиповски, наставата се изведува на македонски, албански и турски јазик. Чајле, Форино, Симница, Балиндол и другите села од другата страна на Горен Полок, под Сува гора, се исто така економски напредни. Со нив се заокружува сликата што се добива при кратка посета, од која е основен впечаток несомнениот прогрес во секој поглед.